Што би се случило кога сите луѓе во светот би скокнале во исто време? Дали би можеле да ја помериме Земјата од нејзината орбита ако сите 8 милијарди жители би скокнале во исто време? На тоа прашање одговор дале астрофизичарите. Тие претпоставиле дека сите луѓе би требало да бидат собрани на едно место за да знаат кога би требало да скокнат истовремено. По претпоставка дека сите би се вратиле на нозе во исто време, заедничкиот удар би ослободил огромно количество на енергија. Дел од таа енергија би била апсорбирана од обувките, но останатиот дел би завршил во воздухот или на тлото. Ударот би бил бучен како најсилна грмотевица и би имал околу 200 децибели, што е доволно да пробие ушни тупанчиња. Во исто време би почувствувале тресење на тлото. Скокот би покренел и земјотрес со магнитуда меѓу 4 и 8 степени, а во зависност од тоа колку од ударот би бил апсорбиран од обувките, а колку од тлото. Земјотрес со магнитуда од 4 степени не би предизвикал поголеми последици, но земјотрес со 8 степени би срамнел сѐ со земја. Особено послабите градби, далекуводите, би ги искривил пругите и би срушил и некои мостови. Покрај тоа, ударот би предизвикал и цунами висок од 30 метри. Иако ова сценарио звучи апокалиптично, се однесува само на областа на земјата на која би се наоѓале скокачите. Останатиот дел не би почувствувал никакви промени, а земјата би продолжила со своето патување околу Сонцето.